Во организација на Фондацијата Елена Лука денеска во гимназијата Добри Даскалов во Кавадарци се одржа работилница на тема недискриминација. Работилницата е во рамки на програмата на оваа фондација за спречување на сите форми на насилство врз жените. Во рамки на првиот циклус на едукации за човекови права беа спроведени 30 на обуки со повеќе од 500 ученици од средните училишта и студенти во 10 општини. Во Кавадаречката гимназија денешната е втора поред работилница. Фондацијата Елена Лука денес по втор пат сме во Кавадарци, во гимназијата Добри Даскалов и денес имаме едукативна работилница на тема недискриминација. Едукативната работилница ќе биде можност средношколците претежно втора и трета година да се запознаат со концептот на недискриминација, со формите на дискриминација и областите каде таа се случува и целта е да тие се поттикнат во своите средини да делуваат во насока на спречување на дискриминацијата. Иако навидум тие не ја одобруваат дискриминацијата, меѓутоа потоа низ интерактивната работилница се соочуваме со фактот што сите ние носиме предрасуди или стереотипи едни за другите и некогаш несвесно дискриминираме или пак сме честопати жртви на дискриминација. Многу е важно да се спомене дека исто така младите имаат можност да слушнат дека во Република Македонија постои закон за спречување од дискриминација и исто така институционални механизми каде да се одбратат доколку сметаат дека се жртви на дискриминација. Дискриминацијата низ разни форми се јавува меѓу младите, тие е многу важно да ја препознаат и да сватат дека тоа е еден негативен општествен феномен кој што доведува до последици пред се за личноста, меѓутоа има и широки општествени последици кои што ние не секогаш сме свесни за нив. Ги поттикнуваме и да се вклучат во ваков вид на активност и во своите средини да го пренесат она знаење што ќе го стекнат на работилниците. Ова е можност уште еднаш да информираме дека Фондацијата има отворен повик за поддршка на самохрани мајки кои што сакаат да отпочнат или да го прошират веќе постоечкиот бизнис. Општина Кавадарци е една од целните општини. Веќе сме во процес на воспоставување и официјализирање на соработката со општината и така што доколку има самохрани мајки кои што сакаат да отпочнат или веќе се во предприемачи па сакаат да го прошират својот бизнис, може да не контактираат. Значи ние изминатата 2016 исто така го имавме истиот проект, поддржавме 6 самохрани мајки. Оваа година продолжува проектот, општина Кавадарци е ставена како целна општина, така што и граѓаните од оваа општина, односно самохраните мајки ќе може да се вклучат. Во насока на унапредување на родовата рамноправност, спречување на дискриминација и спречување на родовото базирано насилство, успешно соработуваат Организацијата на жени Визија од Кавадарци и Фондацијата Елена Лука. Фондацијата Елена Лука повторно е присутна во нашиот град. Претходно да кажам дека имаме подпишано меморандум за соработка, подпишано од градоначалникот на општината и оваа соработка интензивно почна. Една веќе едукација направивме во гимназијата Добри Даскалов со ученици од втора и трета година. Првата едукација се однесуваше на род и родова еднаквост. Денес следува втората едукација за дискриминација, а кон крајот на овој месец ќе следува и трета. Третата ќе биде на тема насилството на жената и родово базирано насилство. Сметам дека сите овие три теми на едукација ќе бидат многу корисни за учениците и мислам дека ќе му помогнеме во степенот на нивната едукација.